Добар ден прво на сите. Нашата денешна реакција заради која што го повикавме овој прес или повикавме сите вас е по повод вчера одржаната 25-та седмица на Советот на Општина Охрид, на која седмица беа донесени голем број на одлуки, од кои сметаме дека јавноста треба да го препознае неквалитетното, непринципиелното и прецелицеверното однесување на локалната власт предводена од ВМРО-ДПМН. Ќе се сврнеме во овој случај само на две точки за кои што сметаме дека се најкруцијални и кои што сметаме дека оно што беше претходно кажано, посебно во непринципиалност и лицемерието, најмногу ги одразуваат тие две нивни одлики. Прво, придонесувањето на одредени урбанистички планови, кои што урбанистички планови беа изработени пред неколку години, а стоаја и беа чувани во фиока, се само со цел да биде обструирана, да биде обструирана претходната власт. Вчера беа донесени од страна на советниците на ВМРО-ДПМН, после изложувањето на нашиот став дека ние не сме против донесувањето на урбанистички планови во Општина Охрид, после изложувањето на нашиот став дека во овој случај само ќе бидеме воздржани, а тоа не значи дека сме, како што реков, против донесувањето на урбанистичките планови. За сите тие урбанистички планови беше жестоко критикувана претходната власт, остваруваа политички поени, се додека беа на опозиција на локално ниво, урбанизацијата за нив беше нецивилизацијска активност, за да сега истите тие луѓе, дел од нив беа и советници во претходниот мандат и беа најгласно говорни во критикувањето на тој процес на урбанизација, во овој момент дигнаа два прсти и ја донесоа таа урбанизација и тие урбанистички планови. Напоменувам дека не сме против урбанизацијата, меѓутоа прашуваме која е разликата помеѓу новиот концепт на урбанизација кој што се спроведува сега и оној стар концепт на урбанизација за кој што беше жестоко критикуван на СДСМ и претходната локална власт. Прашуваме зошто на еден ваков краток период покажува, значи, одладеачката партија која што моментно е на локална власт покажува лицемерие и политички конвертизам, до кога ќе ги манипулираат граѓаните и само за остварување на својата цел, а тоа е освојување на власта, ќе водат една гебелсова пропагандна кампања, чие што главно обележие е искривување на вистината и нејзино прикажување во погрешен манипулаторски контекст. Втората точка на која што сакам да се осврниме е поврзана со изборот и назначувањето на лица во управните и надзорните одбори во јавните комунални предпријатија. И тоа конкретно сакаме да се осврниме на точните бројки, а тоа е дека од 10 назначени лица, 5 лица во нивната биографија беше наведено дека се невработени лица и дека имаат единствено искуство во активности поврзани со невладени организации. Од тука се поставува прашањето кое е нивното искуство на овие лица кои што се во највисоките раководни и управни тела на јавните комунални предпријатија, каков ќе е нивниот придонес во раководењето и управувањето со тие предпријатија и едноставно не можеме да не го поставиме прашањето, а тоа е до кога ќе бидат поставувани од ваша страна партиски послушници кои што само ќе ги спроведуваат вашите одлуки, како и оние одлуки кои што беа донесени вчера, а одлуки кои што имаат витално значење за животот во Општината Охрид. Од тука дефинитивно се произлегува, се утврдува еден заклучок и се потврдува всушност заклучокот, кој што граѓаните го имаат подолг временски период од заземањето на власта, на локалната власт од страна на ДПМН, дека во Охрид со оваа власт нема да се случи ништо ново и квалитетно кое што ќе придонесе за развојот на граѓаните и особено на младите во Општината Охрид. Што се е предвидено со новите, со овие организации плани кои што вчера изгласани, колку згради и на која локација? Од ова се точната бројка не можеме да кажеме, посебно заради тоа што мислам 12 точки беа ставени пред самата седница за такви круцијални работи кои што се околу кои што се крши и досега копијата, а нас не беа дадени пред седницата или два дена пред седницата не беа материјалите во една стручна форма која што ние не можевме да ја прочитаме. Меѓутоа тоа се планови кои што беа зацртани веќе подолг временски период. Никаков концепт не гледаме дека имаме нов во Општина Охрид.
5+5, да, така позади общо, така економска. Имаш и 5+4, 5+5. То е то. А в односът имаше на вчерашната седмица дело от съветницата опозицията гласа за, за тия точки. От Социал-демократскиот съюз там от ние си го кажахме, дека е, дека сме въздържани во однос на овие точки кои што беа ставени на вчерашната седмица, додека од останатите коалиционни партнери кои што учествуваа во најголем дел гласаја, да не речем од 90 и повеќе проценти, гласаја воздржани, значи исто како и нас. Сепак сме ние различни политички партии, така да за одредени работи можеме да имаме и разидување во нашите ставови. Ништо чудно.